Еве едно сведоштво од многуте сведоштва дека со Господ Исус Христос можеме се со Неговата љубов, милост, дарежливост, ни го менува начинот на живење и може да направи чуда. Кога бев клекната, изгубена, безпомошна, очајна, без најмалку надеж, со многу здравствени проблеми, ми прати човек за да ми покаже дека единственото спасение е Господ Исус Христос. Не ми требаше убедување и размислување, затоа што бев во безизлезна ситуација и точно ми требаше чудо за да се направат промените во мојот живот со сите здравствени проблеми кои се појавија откако почина мојот сопруг. Моите деца, блиски роднини и пријатели беа загрижени и уплашени дека ќе ме изгубат. Го сменив ликот, не можев да одам, се чувствував изгубено. Бидејќи бев во Скопје, кај керката, веднаш започнав со молитвени средби. Клекнав покорно и со покајничко срце пред семоćниот Татко Небесен во името на Господ Исус Христос. Одев на молитвени средби во заедницата, слушав проповеди и читање од Словото. И се восхитував на радоста, на љубовта и на мирот кои се излеваат на секоја средба и отвореноста на браќата и сестрите. За 3 седмици, додека бев во Скопје, семоćниот Господ Исус Христос направи чуда во мојот живот. Ликот го променив, свежа исполнета со радост и мир во срцето. Кога се вратив во Прилеп, веднаш ја посетив мојата колешка и пријателка Васе. Радоста не можеше да се опише кога ме виде. Зачудена беше од мојот изглед, смиреноста и сите промени кои беа очигледни. Зачудена беше дека дојдов со пешачење, оддалечени сме 3 километри, а пред тоа не можев да одам ни 200 метри. Бев живо сведоштво за силата и моќта и милоста Исусова. Не требаше многу да зборувам. Зборуваше моето лице, моето тело и срцето исполнето со радост и љубов. Се помоливме за нејзе и незиното семејство. По неколку дена и таа стапи во заедницата, во малото Исусово стадо, според волјата на Господ Исус Христос. Слава ти, Господи Исусе Христе, што не прибираш за наше спасение. Кога го напуштив домот на колешката, решив да се враќам со градски автобус, но размислувајќи за средбата, почнав да се молам за нејзе и да му благодарам на Исус и наеднаш сватив дека тргнав пеш и немав ориентација каде сум. Стоев на раскрсница, се мислев на која страна да одам. Се молев, Исусе, покажи ми каде сум, каде да одам, и додека се молев, јас веќе несвесно одев по патот кој ме водеше Исус. Најднаш се најдов во центар пред институција, каде поднесов барање за еден настан за кој немав одговор 5 до 6 месеци и изгубив надеж. Исус ми покажа и по Негова волја ме донесе. Кога влегов, ми кажаа дека ќе ме барале, затоа што пред малку добиле позитивен одговор и прифатено е барањето. Му благодарев на семоćниот Татко Небесен во името на нашиот Спасител Господ Исус Христос, кој е милостив поради големата љубов со која не возлюби нас грешните. Прекрасни се Твоите дела, Господи Исусе Христе. Со Тебе можеме се. Драги слушатели, сведоштвото нека биде поттик за да повикате по името на Господ Исус Христос, единствениот наш Спасител. Отворете ги срцата, предајте се во Негово владение, дозволете да направи чуда во вашиот живот. Слушате Радио Свети Дух, а јас сум Елена Чагоровска. Амин.